Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Денеска програмата ја збогатуваме со теми од областта на земјоделството, информативно и едукативно корисни совети од нашиот соработник, земјоделската аптека Фиталија, добро познатиот партнер на Радио Пела. Тука со нас е агроном Ели Ристеска, со која што ќе поразговараме за актуелните теми и прашања поврзани со периодов, бидејќи на вистина е специфичен период пред собирање на род во градинарството. Веќе имаме добар род од жетвата, но она што има одредени прашања отворени, тоа се во тутунопроизводството. Но одиме ред по ред. Она што беше карактеристично изминатиот период и со кое што интензивно се бореа земјоделците, тоа се топлотните бранови, кои што во неколку наврати ја претворија Македонија во портокалова фаза, температури на 40 степени, јас би рекла дека температурите на поедини места може би достигнуваа и повеќе кога станува збор за просторно отворено, како што се земјоделските ниви. Значи, интензивни температури со кои што се бореа земјоделците и предизвикани штети врз земјоделскиот род. Но, она што е карактеристично, годинешната жетва беше над просекот. Интересна констатација од страна на поледелците, за разлика од жетварите, за разлика од поледелците, пак градинарите и тютунарите се соочуваат со одредени проблеми. Во однос на овие два сектори, како можат да се сумираат приносите и штетите предизвикани од високите температури? Вака сега, како и... И самите гледаме во изминатиот период дека оваа година беше страшно сушна година со енормно високи температури, па би рекла дека достигна и до 50-тиот степен. УВ зрачењето беше многу високо, кое предизвика многу штети. Значи, самиот топлотен бран не предизвикува толку многу штети колку самото УВ зрачење кое е со висок процент. Оваа година се соочивме со многу предизвици. Тутунот би започнала со тутунопроизводството. Од раса до производство до производство на отворено. Значи, имаше големо зголемување и пат на температурите на почеток, продолжена вегетација од минатата година, немавме снежна покривка, вирусите не изумреа, ни, мислам, имавме и мутации на инсекти, кои достигна, мислам, дека и епидемија настана еден период. Имаше набијани почви, пошто страхуваа за вода, стагнирање во растот и развојот на самата култура. Како за пиперот, како за тутуно, така и за пиперот и останатите култури. Тутунот има, мислам, годинава, може почна уплашена година, но добро ќе се заврши. Има места каде што немаше ни капка вода, односно ни па можност за наводнување. Мислам, там беше муабето дека немаше можност за наводнување, а иначе никаде немаше капка вода, мислам, од Бога. Е, сега, во таков случај мора да се употреби добра програма, за да не оставиме културата на цедило. Јас колку што можев дадов се од себе, има доста задоволство кај земјоделците, каде што допре програмата се заврши со добар исход. Малку е за намерување кое ќе се рече дека без наводнување може да се постигне добар род. Како е тоа можно и со кои продукти? Може да се постигне добар род со добра програма. Не може да се постигне со еден препарат ради тоа што еден препарат не е рицинус. Нема, значи, само тоа и толку.
Значи, многу добра стратегија и многу добра програма, значи, од страна на стручноста и на хемијата. Значи, требаше да се поттикни пред се да се поттикнат микроорганизмите кои што си живеат во почвата за да го разработат хумусниот слој. Второ, требаше, мислам, кореновиот систем да си ги земи потребните макро и микроелементи за да развие, значи да се направи добра транспирација на културата, за да развие добра вегетација. Доколку тоа се спроведи, значи имунитетот на самата култура се зајакнува и културата си се развива и во сушни услови. Значи, јас во мојата програма ставав препарати кои што заштитуваат над 50 степени целзусови и кои што не заштитуваат од УВ зрачењата, што е многу битно. Од стресни ситуации, од пат на температури, од кисели дождови, за да нема мака, од ние не можеме, не сме до толку прогнозери да предвидиме што ќе се случи во иднина, мислам до детал. Имавме доста изненадувачки периоди. Амалгеролот е страшно добар препарат врз база на морски треви и односно од вулкански магми. Значи од карпите, покрај карпите од каде што имало вулкани. Единствен препарат од Аустрија, Аустрија е нашиот партнер на доверба, кој превенира вакви ситуации. Значи самите земјоделци знаат за што станува збор, пошто го употребија и стварно се презадоволни. До сега ни еден земјоделец се нема вратено и да речи ова не е успешно. Тобако серо исто е од Шпанија и исто е од внатреорганската материја, му е од вулкански магми, но е збогатен со хумусна и фулво киселина, башка органската материја и има доста добра јаглеронна поддршка за да не го задушиме самата култура и е наменет за и во градинарство и за индустријски култури и за кај тутунот. Овие три и за житните култури, тутунот, спајџа во индустријски култури. Значи, дали се нанесува преку попрскување или преку систем капка по капка? На каков начин? Се нанесува и преку систем капка по капка и преку и фолиар. Сега најбитно ни е да го спасиме пиперот. Пиперот е сега на удар од стресни ситуации. Имаме пат на температурите негде за 10 степени. И тоа му иди како стрес на пиперот. Пиперот стагнира и може да заболи, а листот му се прави како врбов лист. Тоа е сето од стресот и од дождовите и наенаш испарувањата, а и не може, значи, континуирана суша до 50 степени и промена на клима, која сега моментално се осеќа и самата култура ја осеќа, пошто таа е многу нежна култура, доколку не е заштитена, односно имунитетот не е на високо ниво. Во почвата од лани, од минатата година, и самите земјоделци се свесни дека садеа во кал, имавме влага, имаше ниви лежени со по месец дена во влага. Е, после средината на јули и имавме продолжена вегетација, после фати суша со високи температури, кои не беа толку силни колку годинашниве. Се стабилизира времето, но самите ветрови, наноси
промени на температури, си го направија своето и во почвата има остаток на габични инфекции, кои што сега ќе се манифестираат кога ќе падне температурата, односно при самата влага, еве ке и пиперката, се осеќа од самото навелнување, значи кај некои култури, мислам кај некои пипери, почнува значи, да се јавува како скапување од врвот кон кон коренот и обратно. Тоа е резултат на габична инфекција која си обстојува во почвата и таа ќе обстојува 5 до 6 години, но ние не треба да се откажиме од производство, туку треба со добра препорака да си сработиме онака како што треба на професионален начин. Значи ли тоа дека континуирано треба да се бориме против овие габични инфекции, да, што ги спомена? Бидејќи веќе неколку години се случува ова, да има кисели дождови, да има дождови како во текот на минатата година, а годинава да нема ништо, суша, а почвата е стегната, како што и самата рече, тие габични инфекции си живеат во почвата. Да, си живеат во почвата, а е сега, значи, од после берба, после жетва, треба самите земјоделци да направат добра стратегија. Што значи тоа? Треба да направат дезинфекција на почвата, калцификација на почвата, едноставно да ја припремаат почвата за наредната година, за да не се соочуваат со овие ситуации кои сега ги мачат. Значи, тоа не е економски многу скапо. Значи, за една дезинфекција на почва околу за еден хектар би требало околу 50 евра да фати. Али со тие 50 евра тие си се заштитуваат за цела наредна година. Значи, тоа е многу позитивно. Али треба, значи, многу погодена да биде хемијата. Ако нешто фали во хемијата, ако нешто е настрано, може да дојди до фитотоксичност, наместо да дојди до заштита, да се спасиме ние од хроничните инфекции кои што ни се во почвата, може да дојди до фитотоксичност, едноставно да си ги уништиме потребните микроорганизми и таа почва да ја направиме мртва почва и извор на габични инфекции. Е, тогаш спасни нема, мислам, тогаш има многу давачки, за да ни тргне напред производството, значи да имаме принос некаков, но сигурно нема да го имаме тој принос, кој што ќе го имаме со превенција, подобро спречи него лечи. Но во однос на стресните ситуации да се вратиме, бидејќи рековме 5 до 10 степени најмалку веќе последнава недела паднаа температурите и тоа може да се рече нагло беше тоа паѓање на температурите, како што ние чувствуваме луѓето, уште повеќе чувствуваат растенијата, ние можеме да си најдеме сами чаре, но на растенијата треба да им помогнеме. Што во овие ситуации може да се преземе и на каков начин, бидејќи веднаш се забележува и на листот и на плодот дека поинаку се развива растението и дали тогаш е доволна само водата, односно наводнувањето, а не и нешто друго кога станува збор за род како што посакуваме да имаме. Видете сега, како кај пиперот, така и кај тутунот. После, значи, стресна ситуација. Доколку не се заштити, значи, кај пиперот почнува, значи, да мутира листо, било што, значи, ради тоа што таа стресна ситуација, водата има и испарување. Значи, не му делува добро на самата култура. Значи, таа делува добро во развитокот, но ако не е заштитена културата, тогаш, значи, има напад на секакви, на се и се што. Да, и не може да се развија и да се згои самата пиперка како што треба, значи таа стагнира, листот, значи, се прави како врбов лист и едноставно ние немаме принос. Зошто? Значи, до тогаш одел приносот како што треба, доколку било добро заштитено, а доколку не било добро заштитено,
Значи само со вода на овие високи температури, значи на првото образување подгорки, после нема нема доволно цвет, нема доволно плод и едноставно приносот ни е намален. А кај тие што се добро заштитени, значи има се добро му траело, се додека не дошло до пад на температурите. Е, тогаш, значи, тоа е стрес на самата култура и едноставно почнува, значи, да ни стагнира културата. Да не се развива како што треба и приносот да се намалува. И едноставно почнуваме да се плашиме и да се запрашуваме зошто е ова вака. Еве вода, има температурите се паднати, но не е се така. Значи мора да се заштити. Амалгеролот, како што ви кажав, е заштита за, на, како што беше заштита над 50 степен, тоа е заштита и на запад на температурите, за мразеви, за град, случајно, мислам, еве и на изненади, и за кисели дождови. Значи за секако вид на стрес. Град, не дай Боже да падне, поготово ке и пиперо, Господа не чува од лошо, зависи, значи, како ќе го оштети, пошто има ситуации кај што нема ни спас. Да, се, да не се премени се мојчини, Бог е семојчен и е поголем од нас, но права муавет, значи, што е во доме наш, значи, за да се заштитиме колку што можиме, а и другото, значи, да ставиме на Бога како што е, така ќе бити. Али друго е кој ќе си го заштитиме производството и ќе бидиме посречни и помалку ќе се мачиме и ќе се запрашуваме и соно ќе ни биде помирен. Сега, значи, му е местото на амалгеролот заедно во комбинација, значи, на гоење на пиперката. Јас тоа го изведувам со живи микроорганизми кои што се, значи, му обезбедуваат доволно азот на самата култура и ја поттикнуваат и стварно, значи, има невиден ефект и плюс делуваат на вакви штетни, мислам, стресни ситуации. И добро познатиот калиум кој што ни е од Турција, ни е партнер на доверба и е многу добар, чист калиум, многу јак калиум кој што му овозможува, но само чист калиум јас не би препорачала доколку нема позадина. Ако се стави чист калиум, видете што ќе се случи. Значи пиперката ќе е така стагнирана, ќе почне да се вцрвенува, ни дооформена, ни ништо, ќе почне да има подгорки, пола ќе ни замени производството и тоа што ќе го предадеме ќе биде втора, трета категорија. Да преминиме на тутунот. Тутунот, значи, таму каде што стави ја, значи, моја програма, значи, стварно, значи, има голема, не голема, огромна разлика. Окей, водата, значи, си го напри своето, кај некои култури без вода, значи, е успешно, преуспешно, но видете што се случува. Не му се суши како што треба. Значи, без заштита не се суши како што треба, на овие енормно високи температури и окей, че извадиме ние, значи, добар принос, прва рака, мислам, кетче ни појди сио, прва, втора, трета, четврта, петта, шеста, таму рака, сио че ни појди кец, ама како че ни појди кец, кога не е добро, значи, исушен. Бојата на тутунот е зелена. А доколку се стави, значи, програма, значи, доколку само од стручно лице, исклучиво лице, значи, која што ја познава проблематиката, пошто не можем, ставаме, еве да речиме, органика, или да се задржам за органиката. Органиката е многу добар препарат, но доколку се употребува во влажни услови. Значи, тоа се калифорнијски црви, но тие се активираат во влажни услови. Доколку нема влага, исто како да не се ставиле ништо. Затоа лани, лани имавме влага, имаше добар ефект. Годинава нема влага и ништо, значи на нула се сведуваме. А исто е тоа како што беше како што е терабиозата. Терабиозата е од дански производ, тоа е од 19 живи микроорганизми од растително потекло и од врз база на млечна киселина и сите продукти што му се потребни на самата култура и стварно е страшен продукт. Но годинава јас не го нудев, пошто годинава и то
ако ми е бринт во аптеката, не го нудам ради тоа што не е погодно за годинава. Ради тоа што тоа само може по системите. Иначе, да оставиш на тутуно, ако нема влага, не може како ќе се активира тие живи микроорганизми, како ќе се... Значи, контраефект. Исто како ништо, не контраефект, како ништо да не си спрскал. Како ништо буквално да не си спрскал. Треба, значи, со самата, значи, програма ги потикнува врасто, развојо и ослободување околу корено. Плюс, во самата комбинација содржеше, значи, да, од заштита од над 50 степени Целзиусови, значи, за хлорофилна маса, за добра вегетација, но и зеолито што си правеш. Целата вода од прскалицата, дури малку, значи, вака од бога што ќе заварни, многу малку беше, тоа и зависи во одреден случај ич, али целата влага во самото прскање што ќе си се што ќе си навлези во корено, зеолито е најмоќниот антиоксидант кој што му прави резерви околу коренчето вода да си има самата култура во одреден период. А на тутунот не му е потребно многу вода. Значи со малку вода, значи доволно е да се потикни развојот. После кога ќе се потикни, кога ќе створи имунитет, значи развојот нема грешка. Стварно е многу добар. А отимавме тутуни, значи, стагнирани од самата суша. И тие, значи, што зедоја само дел од програмата, програмата не беше скапа, но сепак, значи, некои земјоделци, значи, не може да си дозвола, значи, финансиски. И не ја земаја пола. Значи, ми вика, дај ми од овој препарат и од овој, толку ми се финансите, ми се јавува по некој ден по една недела, ми вика, ова нема ефект. Јас викам, ти кажав, а вика, кај комшијата има. И викам, тоја зиде цела програма. Ај ми вика, че се вратам, ми вика, да ја земам, ова стварно е, вика, успешно. И тоа е задоволството. Не станува збор овде за еден препарат, туку станува збор за програма и кај сите земјоделци различно. Ова не е рицино, значи ти направи една шема и давај. Не. Кај секој земјоделец, мислам, кај културата е садена на различна плочна, почва различни области. Кај некој е базна, кај некој е кисела, кај некој е нормална. Значи, треба, значи, да имаш ориентација околу почвата, треба да имаш ориентација околу типот на тутуно, треба да имаш ориентација што се случува околу развојот. Значи, кај сите различно, кај еден, значи, со еден земјоделец, значи, слични, значи, имаше, значи, тие што си се од на исто место, да, слична му е програмата, пошто развитокот му е сличен, но тие што се различни области, значи, еден со еден не беа слични програмите. Кај некој имаше изоставено. Али препаратите си се комбинираа спрема потребата. Тие беа негде околу 10 препарати. Но не се само 10 препарати. Јас ги имам препаратите од сите аптеки, значи што ги има. Да, може да, да. Биде и пошироко. И јас кокум табако. И енерџи. Амино 16. Сите, значи, буквално, пошто сум аптека, значи, пошто имам аптека, значи, мора, значи, како аптека да ги држиш и сите, значи, попатни препарати. И тие препарати, значи, одеа во програмата, но зависи кај кој, како и шо. Да, се прилагодувам. Значи, се прилагодувам спрема ситуација. Значи, овде не станува збор за препарати, овде станува збор за стручност. А тобако сер, стварно годинава, се покажа најуспешен. И тоа ќе го кажам, значи, со задоволство, пошто сегде, значи, опитите беа страшно неверојатни. И секој, значи, се продаде многу голема количина, ако не беше успешен, немаше, значи, толку луѓето да го барат. Прво му се правеше програма, и тобако сер, колку се дава во поголема количина, толку е поуспешен. Толку е, значи, поуспешен, два пати, три пати, значи, прскаја, после за зелена маса, значи, она веќе кој се
тргна напред развитоко, после значи си прска за зелена маса да си се... Како делува во моментов? Рековме дека сега веќе се и погорните берби на тутунот, практично и најквалитетните берби на тутунот. Како табакосер делува на тутунот за сушењето, бидејќи рековме дека има проблем во тој за сушењето, значи многу добро му помага на сушењето, значи таму кај да ше употребија, значи му се суши, значи како дури како црвене, како жар. А ваму каде што ништо не ставија, зелен му е. Значи, окей, тутун има, це има, ама раз... нешто има. Нешто, значи, не е како што треба. Тие што зедат програмата, што се работува, зна за што станува збор и зна за што прам муабет. Значи, не станува збор за реклама на препарати, препаратите се тие, препаратите ги имаат сите аптеки, јас имам значи бренд, затоа што табако серо е правен по моја хемија, јас не го порачувам ова и ова донесете ми го, току јас го сакам, значи, таков и таков препарат, така да се вика, и тој то да има ставено во неко. Значи, се направи ја опитите, излезе, добар од прва, а со есерата табако, значи, од три пати се праја опитите, три пати, значи, се видоизменуваше во 2021 година прамуавет. Добар беше до лани, климата годинава многу се измени и заради тоа јас си барав, значи, во програмата соодветно и секогаш си се припремам на она како што налага условите, ама кои услови? Од Бога условите, ја не можам значи да се ориентирам, значи в ума сум зацртала дека ова и ова треба сега значи да се продај. Не. Јасно, нема одредена шема која што не може да се употреби за цел регион, а зборуваме и за цела Македонија, практично бидејќи соработуваш и со земјоделци од цела Македонија, да, кои што прават порачки. Со сакам да си ги поздравам, со Скопје, со Демир Хисар, со Битола. Оно што е најважно, а што треба земјоделците да знаат кога те контактираат по однос на советите. Кавадарци исто неготино доста има, лозари, шо, еве, долги години, добро, значи, се то обстојува и си оди како што треба, струмичани. А, и то да напоменам, дека, еве, во Струмица се органско производство се базирани, али тие си го произведуваат во пластеници. Која е разликата во пластеници? Ама не, она пластеник, значи само пластеник, туку пластеници, значи со терморегулатори, со се, пошта, целосна контрола. Дури вложуваме пари во трактори, можеме да си вложиме пари во пластеници и да ни биде во затворен простор, но со цела механизација како што е потребно професионално. Оти ако напри само пластени надвор е 50, внатре 80, ко во оранжерите. Ние немаме, значи, такви услови. Мора да се заштитиме. Или, ако нема, значи, такво, мислам, ако не сака таков начин на обработка, може, значи, со засенчување. И тоа е многу добар за заштита од сушниве услови. Јас мислам дека кај тебе беше проверено да. И тој дел каде што е проверено, каде што е засенчен, е многу добар, а ваму каде што е не е засенчен, окей, заштитен е се, али се гледа разликата дека има подобар развиток вам. Ето, то ми беше зборо дека подобро е значи да се заштитиме на поинаков начин, да наодиме на со класичниот начин на производство, да се ориентираме на друго пошто технологијата оди напред, а и дома не знам сите се најверојатно децата му се заминати, двајца, тројца, четворица, и помалку и двајца со аргати, поиче на аргатите би ги дале парите, еве нема ни работници, 250 денари, не знам таму колку му да зема од сад, подобро да му ја дадат нивата, него душата. Али доколку се сведи ова на доколку вложуваме во механизација и сето на жими мајка на отворено на бок како што ќе дај, а да одиме со затворен простор и да си вложиме во механизација на затворен простор, мислам дека е многу подобро, или пак да си вложуваме со засанчување доколку не ни треба, значи друго. Јасно.
Тоа се однесува на градинарското производство. Да, на градинарството. Тутуно се знае, тутуно мора да биде на отворено и се знае дека тој не му треба многу вода, али му треба многу добра програма, од и времето, временски услови се доста изменет и ние мора да се срамиме на тоа, да се заштитиме, не можеме, значи ние со амино 16 и ајде сега ќе вставам и ќе го изгорам цел тутун. До сега го имаме кажано во повеќе наврати дека мора да се прилагодува македонското земјоделство, посебно еве земјоделците во Пелагонија, на условите кои што секоја година се различни за работа, а има современи препарати кои што за тие услови даваат одредени, јас ќе речам, лекови, за да може да се надмине таа ситуација, но во секој случај она држи место најмногу дека треба да се стави акцент на превенцијата, пред се да се направи добар план на која површина, да се испита киселоста на земјата, со што може да се дезинфицира почвата, на каков начин да се изврши наводнувањето, да се направи засенчување доколку станува збор за градинарско производство, или пак во овој случај, може би пред 3-4 години беше за некој смешно, тутуно производството, систем капка по капка, се покажа дека е најдобар третман. Јас би рекла, во секој случај, со план, добри совети и информации, може да се справиме еве и со овие изменети услови со кои што се соочуваме. Точно така. И да напоменам за пеха вредност. Ја знам дека таа е изоставија, но затоа јас водам сметка, пошто во самата програма му ја регулирам пеха вредноста на почвата, пошто знам дека тие самите не знаат, значи, која му е пеха вредноста. Например, би кажала, еве, дел од мојата програма, калциумот е единствен препарат кој што ја одржува пеха вредноста на почвата, значи ја сведува на минимум и после тоа ние можеме да работиме како што си сакаме. Но не е само калциумот, туку треба, значи ни треба попатно и антиоксиданци кои што ги изфрлаат сите непотребни хемикали од почвата и едноставно таа почва ја правиме хумусна и идеална за обработка и затоа има добар рот и добар принос, самите земјоделци се задоволни, тие нормално не се свесни дека јас му ги прво од старт почнувам со пеха вредноста да му ја регулирам, па потоа значи се задолжувам на, мислам, се задржувам на развитокот на самата култура. От и пеха вредноста ни е најбитна, ама тие не ја испитуваат. А треба да се испитува и то секоја година пред почеток на обработка. Ради тоа што со самото ставање на джубрива и било основни, било течни, било хемикали или било шо, значи ние си ја променуваме пеха вредноста и разнишуваме. Сега ако ни била, значи, 5-ка, 6-ка в година, може да ни биде 7-ка. Или или обратно четворка, али може да се дојди до фитотоксичност на фосфор, фитотоксичност на калиум. А со самиот развој на културата, мене, мислам, кога ќе ми кажат и вака и вака ми се развива, во одредени случаеви, значи, ги посетувам да видам за што станува збор, како стручно лице, мислам, видливо е дека од шо... за што станува, да, од што настанува променат. Но, по-добро спречи него лечи. Најдобро е да се испита. Е, сега, значи, ке тие што му е програмата од старт со мене, значи, јас од старт му правам регулација на пеха и после немаме галја си тараме. Значи, со програма за развиток, за сеен, битно, значи, идеална пеха вредност, ако имаш, се имаш идеално. Така. Ели, ти благодарам за гостувањето и за советите кои што ги имавме и овој пат. Знам дека се искрени, знам дека се крајно стручни и да морам да јас да напоменам дека ти си единствената жена агроном стручњак со земјоделска аптека во Прилеп и во регионов. Јас се надевам дека и кон жените, оние кои што произведуваат земјоделците, има доверба, тоа се докажува во однос на контактите кои што ги обавуваат со многу широк круг на земјоделци од регионов и пошироко од Македонија. Овие совети ќе останат и понатаму и како што ти сама имаш кажано, не мора да купите од кај мене, дојдете, советот е бесплатен. Точно. И да напоменам дека време е за заштита на пиперката.
И доколку имате можност тутуно, значи да се испрска, значи сега со пад на температурите, за да се зголеми приносот 30 до 70% и да се суши како што треба. Јасно. Во секој случај знаат каде Елиристеска да ја пронајдат, земеделска аптека Фиталија, позади катната гаража, стара автобуска станица, добро познато место каде што, како што рековме, земеделците од регионов многу често навраќаат, се советуваат и набавуваат се што е потребно за превенција, заштита и за подобар развој на растенијата. Благодарам, Ели. Благодарам на поканата.